во мое име и во име на општина Берово, на сите наши сограѓани од ромската етничка заедница, им го честитам Меѓународниот ден на Ромите, 8 април. Берово последните години е на само еден чекор да биде прогласено за најпријателска ромска општина, што покажува дека имаме соживот помеѓу различните етнички заедници и сме на вистинскиот пат за градење на едно општество за сите. Во изминатиот период вложуваме средства за изработка на проекти за комунална инфраструктура и подобрување на животот на нашите сограѓани Роми. Исто така, работиме на подобрување на нивната социоекономска положба, олеснување на образовниот процес, урбанизацијата, со што, како за сите граѓани, така и за Ромите, се трудиме да го подобриме животот на граѓаните од сите аспекти. Оваа година, заедно со општина Штип, реализираме проект кој ќе опфати и подобрување на инфраструктурата, урбанизацијата, легализацијата, подобрување на домувањето, водовод и канализација во ромската населба, со што подобрувањето на условите за живот на Ромите ќе биде во значителен подем. Со сите наведени значајни инвестиции и проекти го намалуваме јазот во квалитетот на живеење помеѓу ромската и неромските заедници. И на тој начин се поврзуваат и унапредуваат сите делови од општината, со што се овозможува рамномерен развој и елиминација на разликите и изолирачките процеси кои таргетираат само една малцинска група. Како локална власт, секогаш се вклучуваме во надминувањето на проблемите и предрасудите со кои се соочуваат граѓаните од ромската заедница, а така ќе продолжиме и во иднина. Во чест на Денот на Ромите, доделуваме финансиска поддршка на најдобрите ученици Роми од основното и средното образование, кои оваа година се доделени на следните ученици: Амела Арифовска, Харис Чиндаров, Јасмина Мустафовска. Да продолжиме заеднички и сплотени напред, кон постигнување на нашите цели за инклузивно општество, во кое секој од нас има безбеден дом, мирен и достоинствен живот. На сите граѓани од ромската етничка заедница, нека ви е честит Меѓународниот ден на Ромите, 8 април. Посакувам добро здравје, мир и многу позитивна енергија.